Вознемирени, но сигурни во своите стојалишта дека во регионот нема место за тешка индустрија. Така може да се опише расположението на активистите од југоистокот по веста дека се продаваат дел од акциите на концесионерот на рудникот Иловица, Euromax Resources. Највозрастниот меѓу нив, Илјо Малинов, вели дека земја со толку климатски и еколошки предизвици како Македонија не може да си го дозволи луксузот од уште еден потенцијален загадувач. Ако сега не се внимава, ако сега нашите активисти не бидеме поддржени ние, дури јас зборувам за цела Македонија, сите умни луѓе, да го спасеме Струмичкото поле, значи, по мене, јас чинам дека тука сега ќе се создаде едно жариште кое е сега баш не ни е потребно. Доволно имаме жариште и недосмислени работи во државата, околу државата, Украина, Русија и да не зборувам. Климатски промени, тешок живот, загаден воздух, вода нема. Е сега това и треба на нашата Истоштена Македонија. Малинов е во осмата деценија од животот, но секојдневно неговата мисија е да ги алармира граѓаните од потенцијалната опасност од отворање на рудникот над нивните живеалишта. Вели, пркосот им е наследен и до последен здив ке се бори за општото добро. Можда тука има нешто, некои генетски работи, а сошто од дедо ми, татко ми, така, и јас сум од една породица таква, как да ти кажам, хумани луѓе, мирни луѓе, добротворни луѓе. Мојот дедо е бил едно време во четите на против турци. После Гоцев, Гоцев четник е бил мојот дедо. Јас сам наследник на него и лично ме сам на него. Тај човек, мојот дедо е бил човек со почит. Он, ако говоре во една средина, сите ќе кјутат и ќе ослушат он што говоре. Значи, јас од такви фамилии потекнувам. И това ти шо ме питаш сега, јас сум таков човек, значи, и ќе останам до крај. Јас си замислувам това сега што е тука, а ако бидне рудник, што ќе биде. От тука со се цело Струмичко поле. И това не би го дозволил. Не би го дозволил јас. Па нека слушат добротворните луѓе. Е това јас сега тука да го турам. Сите слушаме каква ни е работата. Нашата Струмица е една голема околија со големи болници. А јас контактирам со доктора, вчера бех по болница там. Да те е страх да си доктор денеска. Од обшите околности, од зрачени, од прашини, нечист вазок, така ли? Секој ден има новородени со канцер во нашата општина, секој ден. Без това, ако това бидне, шо ќе се случи? И сега ние дозволуваме тука, ја тие зборови ги кажувам на луѓето, лично од нашите села, зима за 50 или за 200 евра, един алат зима, да учествува во геноцид, да се отвори рудник тука, неговите дечка утре да умрат од канцер. Борбата против отворање на рудникот во Иловица е долга цели 6 години и се активираше речиси истовремено со онаа во Гевгелија и Валандово.